Кандидатот за градоначалник, независниот кандидат за градоначалник, господинот Стојан Чалазов во општина Росоман, ваше видување како тече гласањето во текот на денешниот ден и вашите очекувања од исто? Поздрав до сите. Значи, денешниот ден, еве, јас си ја извршив мојата должност, гласав и денешниот ден го оценувам како еден празник, мирен ден, кој што, значи, на крајот на денот ќе вроде со избор на градоначалник. Очекувам дека ќе победам, што е нормално, нели, ако не би се кандидирал, и посакувам да биде, како што реков, празник за сите граѓани, значи избор на човек кој што дал понуда, а граѓаните ќе го дадат своето мислење на крајот на денот. Ваше видување, дали Росоманчани ќе го добијат новиот градоначалник или ќе има втор круг? Па, еве, да не бидам премногу оптимистички, мислам дека ќе има втор круг во наредните избори, бидејќи навистина сите дадовме максимум кандидатите. Ја, како независен, се борам против двете најмоќни партии, нели, во Македонија, така да би било не е во добар дух да кажам дека уште во првиот, значи, круг ќе победам и уште еднаш очекувам и да има и втор круг.